Неизвестност околу конечните резултати, таква е атмосферата по вчерашните парламентарни избори. ДИК сѐ уште пребројува гласови, комисијата и нејзината интернет страница беа цел на силен хакерски напад, а епилогот од изборите сѐ уште се чека. Првичната распределба на мандатите според ДИК покажува победа на СДСМ со 46 мандати, ВМРО-ДПМНЕ освоила 44, ДУИ 15, Алијанса за Албанците 12, Левица 2, ДПА 1. Но овие податоци за сега се непотврдени и дел од партиите ги проблематизираат. Опозицијата обвини за масовен поткуп на власта. ВМРО-ДПМНЕ го има најголемиот кредибилитет да се бори за состав на новата влада. Владеачкиот СДСМ уште синоќа прогласи победа со најмалку три пратеници повеќе од ВМРО-ДПМНЕ. Концептот парите кај граѓаните го порази концептот обнова на режимот. Концептот на интеграција го порази концептот на изолација. Речиси известно дека ќе има корекција во првичната распределба на мандати, но и со таква промена јасно е дека формирањето нова влада ќе биде сѐ само не лесна задача.